Почитувани, СДС во намерата да ги партизира институциите, гази по законите, но што е уште полошо, го загрозува целокупниот систем на социјална заштита во државата. Владата на СДС, министерката за труд и социјална политика Мила Царовска, во кратка и нелегална постапка разреши 18 директори на меѓуопштински центри за социјална работа и со тоа го отежна функционирањето на овие установи, кои секојдневно ги решаваат проблемите на речиси 2 милиона граѓани во цела Македонија. СДС, без правна основа, без соодветен аргумент, водени само од слепата омраза и желба за власт, ги разрешија директорите на центрите за социјална работа во Скопје, Валандово, Берово, Кочани, Кратово, Свети Николе, Радовиш, Ресен, Струмица, Гостивар, Прилеп, Битола, Неготино, Крива Паланка, Делчево, Куманово, Кавадарци, Штип, како и пет директори на установи за социјална заштита: Завод за рехабилитација Бања Банско, Завод за социјални дејности Дом за деца 11 октомври, Дом за доенчиња Битола, Јавна установа за баратели на азил. Единствена причина за разрешување на овие директори, кои се професионалци во својата област, е омразата кон ВМРО-ДПМНЕ. СДС, кои на дело ја спроведуваат заканата дека ќе брка од работа и ќе вработува од чистачка до директор со партиска книшка на СДС. Разрешувањата на директорите во најголем дел се спроведени кукавички во време кога ги користеле законски утврденото право на годишен одмор. Меѓу овие професионалци кои совесно и одговорно ја вршеле функцијата, има и лица кои, освен разрешување, добиле и отказно решение и со тоа се оставени без егзистенција и на улица. Почитувани, на виделина излезе целокупното лудило на СДС. Тие се тргнати во процес на партизирање на администрацијата на сметка на професионализмот. Отпуштаат и разрешуваат лица само затоа што се вработени или вршеле претходни функции во претходниот период, а врз огромен број вработени се врши мобинг и закани за сами да си поднесат оставки, откази или да бараат преместување. Ова е фашизмот кој СДС го спроведува, од кој штета нема да бидат кариерите на стотици и илјадници вработени, туку и професионалноста и функционалноста на институциите и целиот систем во Република Македонија. Благодарам.